Stadion. Stadion. Емисија за вашата вистина. Стадион. Добар почеток во овој тие. Ова е стадион, емисија специјално посветена на вашата вистина. Малку ми е, не знам, да го потребувам овој термин кој што е мото на стадион долго време, затоа што сега секоја втора емисија се вика вистина, само вистина на ваша страна. Денеска сме тука да ја слушаме вистината за жените, директно од жените. А ако имате и вие ваша вистина, се разбира, можете да се јавите на 032-397-707-7397-7037-707-707-707. Тоа се телефоните преко кои што можете да комуницирате со нас. Имаме тука прекрасни гостинки. Ако кажам гости, ќе биде проблематично, ќе ми се налутите. По-добро гостинки. Гостинки. Знаете зашто ви велам? Затоа што читав една многу писмена, според мене, припадничка на понежниот пол. Понежниот пол смета. Гостинки не смета, понежниот пол смета. А по славјата? Никако, никако, нели еднакви. А како да се на поубавиот пол, може? Па не, ни тоа не. Ни тоа, има и мажи што се поубави жени. Не може се договориме со терминологија сега. Се е некоректно. Една многу писмена жена од Хрватска пишуваше на колумна и вели вака, што е разликата меѓу СФРЈ и овој капитализмот сега, нели, независна Хрватска, независна Србија, Македонија. Вели, се разбудив, предходно, освен што бевме, она е наставничка, освен што бевме порано сите професори, ја бев професор, сега сум професорка или наставничка или докторка, значи е додадено тоа на жените во секоја прилика се користи тоа. Ништо друго не е променето во поглед на статусот, па може би дури порано во СФРЈ жените некако по-добро поминуваа. Дали се согласувате со тоа? Да ја представам. Ленка Угриновска, Сдружение на жени менаджери. Елит. Има ли такви? Има. Добро. Драгана Драндаревска и Јана Екимовска. Вас како да ја представам? Како активисти, како дел од некој проект или чисто така? Активистки, феминистки, дел од движењето, сега кажувам. Индивидуалци кои што имаат свој интегритет, кои што знаат да размислуваат со своја глава и не се плашат тоа да го кажат. Може ли така? Во ред. Почнавме со споредбата со хрватскиот. Не е Рудан, друга некоја беше интелектуалка, или она е по така езикар. Се согласувате ли со тоа? Веројатно по-добро знае да одговори на тоа господин Гриновски, затоа што не знам од СФРЈ, вие фативте нешто? Или сте многу погнати? Па не ваш. Ама сте читале, така? Нормално. Знаете кој е Јосип Броз Тито, Јованка, така? Па сега, да ни не наврадувате вака, сепак. Па не е наврада, да ви кажам, се изключуват младите. 15 години по 30 и кусур имам. Вака, тоа е комплимент, па не е. Затоа што имам колеги кои што се родени, аз велам, тие се растени со Джастин Бибер. Не гледале партизански филмови. Има еден колега, многу интересен момент. Секој што ќе разговараме, ќе кажа, мамбе, вие со таа носталгија. Не е носталгија, и тие вредности треба да се погледна, да се видат, за да може да разговара за овој простор подобро. И тој се трудеше после тоа за една недела да ги изгледа сите тие филмови за кои што зборуваме, Козара, не знам, Неретва, Сутјеска, за да може да се вклопи во... Да, тоа се едно прилично машки, така, маскулинистички филмови кои што не ја прикажуваат женската страна на приказната. Милена, да, за тој, за тој дел. Партизанки, имаше партизанки. Маше партизанки, меѓу тоа, нели... Но најчесто како медицински сестри, како, како помошнички, шивачки... Како помошнички, шивачки... Што ги имат здравството. И не сум размислил никој што така. Значи, најчесто да, медицински сестри. Да, да. Јас сум спасува, размислила, да. Затоа што токму тоа менеджерството ме натера да мислам така. Да ги споредувам... Командан, жена нема. Нема жена. И секогаш жена да биде прикажувана како нежна, песната за Вера Јочиш. Ништо јака жена. Меѓутоа ја кажува како умира и како нежно умира, како преку неа нежно умира во рацете на сакамиот и така. Значи секогаш жената била прикажувана како понежна, не како командант, како медицинска сестра која помагала нас од мали нуча така да помага. Повелете, каква е таа споредба, дали се согласувате со тоа, освен тоа, ка ништо друго не е променето?
Па и не знам колку генерално може да се направи таа паралела. Да, во идеолошката матрица на бившата Југословенска република, родовата равноправност беше издигната на ниво на вредност, нешто што треба де факто да се почитува. Меѓутоа и тогаш гледаме дека жените и такако не се ги нема во јавниот живот на СФРЖ, ги нема на менаџерски позиции. Меѓутоа, од друга страна, нивните женски работнички права се многу подобро загарантирани и заштитени од тоа што се денес. Така што не можеме да кажеме дека порано било свет цветови најдобро како што треба да биде, а сега не чини. И тој систем имал свој мани. Меѓутоа, и така, конкретно ако збориме за женските работнички права, гарантирањето на отсутството породилно, жените не биле бркани од работа, доколку останат трудни или пак репродуктивниот период не бил предуслов за да добиеш вработување или да не добиеш. Абортусот не бил забранет. Не бил забранет, односно имаме од СФРЈ, имавме еден така доста прогресивен закон кој што се смени пред неколку години, прогресивен за времето во кое што е донесен, нели? Така што и сега ќе има некои измени пак да го... Да, има веќе работна група формирана во Министерството за здравство, каде што сме граѓанските организации, женските граѓански организации се дел, така што се надеваме на добар закон кој што навистина ќе го гарантира правото на слободен избор на жената за тоа дали да остане време на колку деца да има или дали воопшто да има деца. Така што, меѓутоа, нели, капитализмот од другата страна, капитализмот, нели, штетен за сите потеднакво, меѓутоа за жените малку повеќе штетен од останатите. Сега, како што стои ситуацијата... Но капитализмот нема пол, нема... Последиците повеќе... Последиците повеќе... Еден пол, профит, ништо друго. Да, меѓутоа, последиците од таа мантра, од таа идеологија, од таа матрица, најмногу ги осекјаат повеќе жените од колку мажите. Како што повеќе ги осекјаат лицата со попреченост од оние кои што немаат попреченост. Повеќе ги осекјаат LGBT луѓето од колку стрейт луѓето. Така што, ако имаме една насилничка идеологија која што де факто не ги третира луѓето како еднакви, нормално дека оние кои што се и така слаби, најмаргинализирани, најмногу ќе страдаат од последиците на таквиот систем. Каква е состојбата денес со женските права во Република Македонија? Во однос на закони, регулатива, не сме и толку лоши, колку што сме лоши во неимплементирање на истите. Имаме закон за еднакви можности, имаме закон за заштита од дискриминација, кој што не бара воопшто не се имплементираат. Оно што е позитивно е што се ратификуваше Истанбулската конвенција, која што предвидува сет мерки за заштита од секаков вид на насилство против жени, помеѓу кои сексуалното вознемирување, силувањето, сексуалното насилство и така натаму. Меѓутоа, таа добрава треба да се имплементира, па после тоа да цениме дали го постигнала својот ефект или не го постигнала својот ефект. Согласно истата конвенција ќе треба да направиме. Ратификувале, има земји што него. Да, секако. Секако успех, тоа беше едно од предизборните ветувања на оваа влада што ете можеме да кажеме дека се оствари, меѓутоа имплементацијата е многу побитна отколку кревањето глас во парламентот за или против. Повлекува имплементацијата и промена на закони, затоа што рекувате законите. Да, повлекува. Особено кривичниот закон треба да се промени и врз основа на одредби. Да, треба да се предвидат повеќе дела кои што сега не се регулирани експлицитно во законот, што се однесуваат на сексуалното вознемирување, на сексуалното насилство, на стокинг, демнење. Демнење, да. Да, демнењето и така натаму. Да. Исто така... И тоа века демнење, да. Па е насилство, нели? Исто така ќе се донесе и нов закон, за сега имаме закон за спречување и превенција од семено насилство. Може би луѓето не биле свесни за тоа, се тоа постоело, ама никој не зборува за тоа. Се не знам колку можам тоа да го кажам за силување, за педофилија, за некои дела кои што... Не мешајте педофилија. Педофилијата не е родово ориентирана, родово базирана. Од новара, знаете што секој ден што ева се зголеми процентот на... Не, нивното прво објаснување беше се зголеми гласноста, се зголеми охрабрувањето на луѓето да зборуваат. Порано во една средина никој не зборува што тоа се крие и да му се случи нешто. Дали и тука може така да се зборува за оваа тема? Да, секако, меѓутоа повторно, нели, покривањето на свеста, прекинувањето на молкот се многу важни алатки. Меѓутоа исто така кога некој ќе реши да го прекине молкот, треба да има
систем, државен систем кој што ќе ја заштити, не само да го кренеш, кренеш гласот, да го прикинеш молкот и после тоа ништо да не добиеш, напротив да бидеш жртва на виктимизација и да трпеш уште последици поради тоа што си кажала. Да. Јана Јакимовска, ликовен уметник. Така, на истите прашања да одговорам. Уметничка или уметница? Ликовна уметница, да. Уметница. Тоа не е српски, не е. Предпочитам сликарка, оти, нели за тоа дали нешто е уметност или не, некој друг треба да каже, да, а не авторот сам. Баш кај занаетот е тоа што ми е главно, се тоа на друго. Дали во уметност има таква сегрегација, не дискриминација? По овој основ за кој што дали сега зборува? Родова, полова, да. На таква мислите? Па, или таму е талент, или си талент. Знаете како, таму има, секако има дискриминација, меѓутоа има и, ние сме дискриминирани и по други основи од страна на луѓето кои што не се бават со таа професија. Првото нешто што ни го викаат, независно дали сме мажи или жени, а вие уметниците, вие сте чудни, вие сте вакви, вие сте такви. И со тоа веќе сме некако дискредитирани кога имаме, нели, било каков став или... Сите што се бават со, да, со уметност е некако Чак Норис нешто. Но секако, секако и во, во уметностите, како и сегде, постои. Во помалку или повеќе во различни сфери, во различни изворно воспитна улогата е тука пред се или институциите се така. Ама институциите ги прават луѓето така. Не знаете како, да... луѓето го прават системот. И најидеално обмислениот систем, човекот најчесто може само да го расипе, а не да го подобри. Не се сакав да се надоврзам јас на прашањето кое што и го поставивте на Драгана околу, нели, родовоста на самите професии. Знаете како, оние термини за кои што не постои збор, најчесто не постои ни мисла. Така што се дури не велиме докторка, не велиме професорка, не велиме новинарка и така натаму, во нашата глава секогаш позади таа професија ќе стои маж. Зошто било толку лесно, се спомна медицинските сестри, зошто било толку лесно за таа професија веќе да има женска форма, така? И зошто кога ќе кажеме медицинска сестра, секогаш гледаме жена, дури и кога таа професија ја работи маш? Се, така, ма има и сиромаште во некој јазик. Во некој јазик нема, има, например, за одредени предмети само... Точно така. Е, збор кој што е или е машки род, или е женски род. Меѓу тоа, јазикот е жива материја. Како научари, само множина, така? Јазикот е жива материја, да, тој се менува, се менува секој дневно. Споредете го македонскиот јазик пред 20 години и овој што го зборуваме сега, побогата и со терминологија и се метаморфозирал низ годините, ниту еден јазик не останува ист и не треба јазикот да биде тој кој што не детерминира нас како размислуваме, туку нашето размислување треба да го менува и да го збогатува јазикот. А со тоа и да ни отвори еден светоглед кон некои нови или малку поинати поинакви поими. Да, порано, например, судија, сите судија, се користат судијка. Секако, мислам, јазикот е многу важен, ако видите и во феминистичка теорија, јазикот и како е важен за репрезентација. Јазикот е, сепак, е креиран од мажи за мажи и најмногу го употребувале мажи во јавниот говор до 19 век. После тоа, од 19 век наваму жената учествува во јавната сфера. Професорка беше по македонски јазик. Така. Без разлика. Од 19 век наваму жената учествува во јавната сфера и таа почнува да се служи со јазикот. Така што и како ни треба условно, нели, феминизација на јазикот. Господи Огринска, вие сте станик на менаджерките. Точно така. Ај вака директно да ја прашам. Што покажува вашето искуство? Или сега не смеете многу да зборувате, членови ви се се директорки такви. Дали се понежни кога зборуваме за капиталот? Дали се попријатни? Дали се подобри во однесувањето? Жените кои се менеджери или тоа менеджерството нема пол, само профитот ги интересира? Па, менеджерството не би требало да има пол, но за жал има пол кај нас. Има пол кај нас. Се уште многу тешко се користи терминот менаджерки, се уште се бира најдобар менаджер на годината, се уште помалку се користи зборот лидерка, се користи лидер во професијата, а ние сме здружение кое што е основано од жени менаджерки и лидерки во својот бизнес. А името ви е машко, елит?
Елит не е случайно елит, затоа што тоа е акроним од Е енергични, Л лидерки, иновативни и Т транспарентни. Тоа е акроним акрости, така да не случайно го одбравме тој збор. Инаку ние како здружение се бориме за женското лидерство во бизнисот. И тоа ја гледаме, лидерството го гледаме како економска категорија, а не како феминистичка категорија. И сигурни сме во моќта на жената, веруваме во моќта на жената, во нејзиниот капацитет економски и сигурни сме дека лидерството станува се повеќе двополова професија. Например, пред нормално, сите знаеме дека постои секторска сегрегација во бизнисот, дека постои родов дисбаланс, дека мажите имаат дури 17,9% повисока плата во Македонија од жените. Тоа се последните истражувања. Последните истражувања кои што на жалост не ги вршиме ние. Кај нас имаме истражувања за женското предприемништво. Зборуваме за иста професија, иста, иста позиција или за да. Gender pay gap. Да, тоа се вика, кај нас нема такви испитувања, тоа се специјални центри европски кои ги испитуваат. Да не навлегуваме сега во тие работи, меѓутоа докажано е дека мажите секогаш се во енергетиката, во машинството, во финансите, IT технологијата, во попрофитабилните сектори, додека жената е во социјалата, во образованието, во здравството. Значи, иако жената во просек, не само во Македонија, него секаде во светот е пообразована. Дури 10% на повисоки... Дека во Македонија повеќе жени има со... Колку повеќе степен од повисоко, магистерските, докторатите, тука сме, жените се многу повеќе образовани, додека платите не им се на исто ниво и тоа е стварно загрижувачки. Кај вработеност, невработеност? Има ли дисбаланс така? Има дисбаланс, според најновите... Повеќе се невработени жени? Една третина, од прилика. Значи 43% имаме. Заради тоа се пообразовани, не се вработени, може да учат се. Не знаете што? Од централна, значи во Македонија податоците за женското предприемничество зборувам, бидејќи тоа ни е наш таргет и тоа го работиме, се обработува во централна регистрација и Државниот завод за статистика. Со тоа што статистика од 2008 година издава некоја списанија Мене и Воман кој што кажува за населението, образованието, такви статистички податоци, додека Централното регистар па ни ја дава собственичката структура и од Централното регистар имаме сознание дека во стопанството скоро 30% жени осниваат се основачи со над 51% основачки капитал, меѓутоа само 12,7 жени просто се вработени во нив, значи вработеността нас не е. А чекате, ова е интересен, основачи, ама вработените се повеќе. Па тоа се микро и мали предпријатија, семени предпријатија, се тоа нема многу вработени. И сега тук... Нема да не ги користат како основачите одговарат или управителите, барам некоја не, друга за друга заговор за. Не, основачите се управители, меѓутоа некогаш има извршен директор кој става од надвор, тоа е веќе друго. Во секој случај менаџирањето може да го врши друг додека основач е жена, мислам таков. Таков е природот и пристапот при добивањето на податоците за собственичката структура. Меѓутоа, тие не даваат извршни за финансиското работење на компаниите. Знаете што, секаде во светот, во Македонија, 50% од населението е женската популација. Тоа е неискористен потенцијал ресурс кој што може да биде генератор на нови вработувања, на економски раст. Дали предодејано си на факултетите? Има една пријателка, завреши електрофакултет, која отишла првиот пат, што бараш така, машка, ке се мачи само. Од, не знам, 100-200 студенти, дали, не знам, 5% може би помалку били. Да, меѓутоа, позитивно и тоа затоа што се повеќе имаме жени кои што се, се занимаваат со наука, сака да се занимаваат со... природни науки имаме се повеќе жени. Меѓутоа, се уште се имаме огромен родов дисбаланс кај овие, професии. Она што сакав да се надополнам е дека да, доколку видите дека ќе видите дека во Македонија поголем број
поголем процент од жените завршуваат високо образование, поголем процент од жените завршуваат магистарски студии, меѓутоа исчезнуваат од пазарот на трудот. Доколку имаме поголем процент на високообразовани жени или поголем процент на жени кои што завршиле магистарски студии, нели природно е истите да бидат да им, тоа да се отсликува и на пазарот на трудот, односно поголем број на поголем процент на жени да бидат вработени. Кај нас тоа не е така. Жената помеѓу високото образование и пазарот на трудот исчезнува некаде. Исчезнува во приватната сфера. А тоа е затоа што работодавците кај нас се уште не сакаат да вработуваат жени. Се уште на интервјуа за работа се прашуваат жените дали планираат да имаат деца. Кога планираат да имаат деца? Не, не, казниво веќе, тоа не смее да се случи, не. Да го прашаат. Се случува, се случува, може и уште имаме огласи. Па пред некое време излегоа сексистички огласи. Така што тоа се случува. Може би до некаде е покрената свеста дека не треба тоа да го прашаш, меѓутоа премолчано ќе има влијание врз одлуката на работодавачот. Не, повеќе се плашат од казни кои ги пријави. Па и ретко пријавуваат. Доколку збориме за случај на дискриминација, особено при вработувањето, родова дискриминација при вработувањето, речи си да нема такви случаи. Жените исто така не се охрабрени да пријавуваат. Не веруваат на системот дека ќе ги заштити. Ја би сакала нешто да кажам. Не ја довршив мислата. Значи, ние ги знаеме сите овие статистички податоци и сакаме да ги смениме овие статистички податоци, затоа го направивме нашето одложение. Нашата заложба е повеќе жени на раководни позиции, особено во управните и надзорните одбори во компаниите. Сигурни сме дека компаниите во кои што има жени на раководни позиции се по-конкурентни, се обштествени, по-одговорни и имаат големана социјална Тоа наука. Што го имате тоа докажено? Тоа го имаме докажено. Значи, неверојатно е како жената се поставува на кога е на раководна позиција, паѓајќи од нејзиниот инстинкт, грижи за домашните, така се грижи за фирмата. Поодговорни се според. Не само поодговорни, меѓутоа они мислат тимски работат. Они мислат да својот тим дозволуваат да се надградуваат тимски сите. Значи, она не ја превземе улогата да како лидер да биде само нејзина, нејзина, значи она се организацијски некои игри. Да, организацијски е поспремна и фирмите кај што се жените на раководни позиции имаат подобар одржлив раст. Тоа е докажано и мерено статистички, не само кај нас не, него во другите понапредни капиталистички земји. Јас еден цитат стално го користам, кој што многу ме бедисува од Кофи Анан, кога вели дека кога жената напредува во обштеството, целото обштество има корист, а едните генерации имат подобар старт во животот. Тоа многу кажа. Не генерализираја вака, макар и стереотип да биде. Најразвиените држави, жените се најдобро третирани, него најдобар статус имат, највеќе шанси имат. Не би може така. Не би рекла. Па пример, кои се најразвиени земји? Не би рекла. Сигурно. Не, најдобро. Германија. Најдобро, знаете што? Во Европа не постои закон, значи постои родов дисбаланс. Не постои закон со кој што жените ќе се постават на раководни позиции, иако имаше дадено директива, не се усвои. Сега во Европа 13 земји најјаките, како Германија, Франција, скандинавските земји, предначи тука Шведска во бројот на жените застапени во раководните позиции, имаат воведено системски квоти, системски мерки. И на тој начин таму зголемувањето на жените на раководни позиции се движи некаде до 20% годишно, а сама и Европа има поставено таргет до 2020 да има 40% жени во управните и надзорните одбори. И значи ние за да се во приватниот бизнис. Во приватниот бизнис зборувам. Не зборувам за јавниот бизнис, во приватниот бизнис ние зборуваме за приватните компании. Па во Македонија 99% се приватни компании. Нема веќе државни компании, може државата учествува делумно со акции, меѓутоа тоа е тоа. И знаете, ние се двумиме, ние како сдружение, токму тоа сакаме да направиме, да најдеме начин
да дојдеме да, до систем, воведување на системски квоти и да поведеме таква една инициатива до законодавниот дом, да жените до 30 или 40% влезат во управните надзорните одбори во компаниите. Ке продолжиме. Емилија Каменјарова имаме од, можете да ја слушнете на слушалките, од Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги. Емилија, добро утро, добар ден, се слушаме. Добро утро, добар ден, Столе, да се слушаме. Благодарам за поканата, вака телефонски да учествувам во емисијава. Кратко да издиктирате, правите прашувања за родова равноправност, посебно ги третирате внимателно овие ранливи групи во обштеството. Што подготвувате една сеопшта анализа за повеќе години наназад, која што треба наскоро да биде презентирана, и тоа, што покажуваат вашите истражувања, кои се основните работи што ги карактеризираат македонските телевизии и радија, кога разговараат, информираат, кога третираат теми од областта на родовата еднаквост? За жал, ситуацијата не ни е добра. Агенцијата уште од 2012 година наваму еднаш годишно спроведува анализи, две анализи. Едната се однесува на тоа како се третирани и колку се присутни родовите прашања во програмите на медиумите, а другата е на кој начин се прикажувани и представувани жените. Значи, ние неодамна, минатата недела, го представивме резултатите од последното истражувањето од 2017 година, кое што е направено врз програмите на телевизиите, националните телевизии. Значи, беа анализирани, кажам неколку бројки, затоа што бројките знаат обично најдобро да ги отсликаат работите. Значи, беа анализирани 39 изданија на дневници, на дневни вести, од дадните термини. Во нив имаше вкупно анализирани 973 прилози, колку биле емитувани. Од нив, само во 28 се појавиле анализирани теми или се однесувале на теми кои што се поврзани со областите од стратегијата на Република Македонија за родова еднаквост. Ама тие 28 не значи дека биле родово сензитивни, односно дека овие прашања кои што имаат во родов аспект и ги обработувале од родов аспект. Не, такви прилози сме имали само два. Значи, мислам дека ова покажува колку ни е поразителна ситуацијата со свесноста за тоа дека постојат во обштеството родово важни теми, дека постои во обштеството родов аспект на сите основни актуелни и не толку актуелни, туку хронични теми кои што постојат, како, например, Стефана, што го разговаравме со вашите гостинки до сега, значи, тој родов аспект во третирањето на економските, на политичките, на културните, на кои било прашања во нашето општество отсуствува од визбурата, од начинот на кој што медиумите ги третираат темите, и тоа е навистина многу лошо и за жал многу тешко да се промени. Бидејќи се тоа показатели кои што не ни се менуваат од 2012 година навам. Инако има уште една друга работа која што со гостинките веќе ја загатнавте, прашањето на употребата на јазикот и зошто и колку е важно да се користи женскиот род во представувањето и во говорењето. Значи, оно што го констатираме со години наназад е дека женскиот род, особено во представувањето на функциите и на позициите на жените во медиумите, особено, значи, позициите на мојот, исчезнува. Македонскиот јазик е благословен со женски род на именките и придавките. Нема зошто да кажеме дека Ангела Меркел е премиер, кога таа е премиерка. Имаме министерки, имаме пратенички, значи ние имаме женски род за голем број именки и придавки кои што едноставно не се користат во медиумите. И во дискусиите кои што сме ги имале со представници од медиумите, а и за жал пошироко, постои едно убедување дека не треба да се кажуваат ваквите именки, значи функциите и позициите во женски род, затоа што тогаш губат од својата важност, губат од својата значаја. Само еден пример ќе кажам, надпревари кога гледаме во кошарка, кога има мажи кога играат, не пишува мажи. Кошаркарска лига, права, играат работнички. Кога има женски надпревар,
лига и жени е додадено. Тоа, да не се знам, направи... мене не ми ја или треба да, да пишува и кај едното и кај другото, или... Оно што го забележавме, што го забележуваме ние со години наназад, исто така е во начинот на кој што се известува за женскиот спорт. Прво, колку е воопшто застапен. Сега, ќе се каже тука, ама мажите постигнуваат по големи резултати, па почесто ги има надпревари, така натаму и така натаму. Не. Само ќе ми простиш, тоа... една минута да ме, половина минута да ме послуша. Едно истражување правеле Хрватската агенција за, како се вика, електронични медии. Така. Вели, правевме анализа колку женскиот спорт е присутен на телевизиите, како преноси, како информации во вести. Так. Зошто го направивме тоа? Затоа што резултатите беа катастрофални за присутноста. Меѓутоа, од друга страна, многу беа силни резултатите за присуството и за успехот на жените во спортот. Вели, так, како присуство на медиумите, женскиот спорт беше некаде 5, не знам дали 10%. Меѓутоа, од друга страна, иронијата да биде голема, 90% од медалите на Олимписки игри за државата Хрватска ги освоиле жени. Да, Стола, ние редовно, бидејќи ги анализираме вестите, нели ги анализираме и спортските вести. И единствено во 2016 година ни се појави позитивен, да речеме, пристап, позитивен тренд во пристапот во третирањето на женскиот спорт. Значи, имаше нешто повеќе прилози и тие беа еднакво третирани како и машкиот спорт по начинот на известување, а при тоа беа користени именки од, од женски род, зашто сепак е тоа битно. Меѓутоа, веќе во 2017 година имаме враќање назад, имаме чекор назад и повторно го немаме тој тренд на, на известување. Постои така едно враќање кое што се перпетуира од нашите обштествени стереотипи и предрасуди, се одразува и во медиумите, од друга страна пак и самиот добро знаеш дека е тоа меѓусебно поврзана работа, оно што велиме дека, нели, медиумите го одразуваат светот, ама и медиумите го креираат нашиот светоглед. Значи, ако ги нема, ако ги нема во медиумите женските спортови, тогаш и се продолжува, или спортистките, и се продолжува тоа убедување дека па женскиот спорт е помалку важен или помалку го има. Значи, и ние имаме таков аспект од нашата анализа, јас ја знам анализата на колегите од Хрватска, таа и во повеќе други држави правена, и токму во тој аспект и ние го споредувавме нашето истражување, дека еве, немаме за жал никој ние со што да се пофалиме на, на тоа поле. Најжалосно од се е тоа што ние имаме и една друга ситуација. Новинарството како професија во Македонија е женска професија. И тоа е нешто што мислам дека малку е анализирано, ама мислам дека женска може професија да одговори на едно пошироко прашање, нели, за лошата професија. Значи, најлошите професии ги земаат и им ги даваме на, на жените. Именно, односно, ние имаме, односно, имаме, ние може би целата ситуација, нели, по-генерално, кога зборуваме за позицијата на новинарите и новинарството во Македонија, зборуваме за, нели, несигурност, за лоша плата, за несигурност на работното место и така натаму. Може би и родот, односно фактот што новинарството е женска професија, исто така треба да се земе во оваа равенка кога се разгледува. Особено затоа што иако секогаш имаме многу повеќе жени работено на позиции на новинарки отколку мажи новинари, како одиме нагоре по скалилата на моќта, се приближуваме до оној познат феномен на стаклен плафон, и веќе меѓу уредничките ги имаме помалку, во собствеността ги имаме исклучително малку, односно ни се перпетуира една, една ситуација на тоа дека образованите жени работат, напредуваат само до одредено ниво, но не одат веќе погоре, барем не во онука. Може да бидат репортерки, водителки, ама друг им кажува што да прават, што да зборат. Ама уредничките одлуки многу почесто ги носат мажите, а за собствеността ние на крајот на овој месец ќе ја издадеме публикацијата со мета-анализата, значи каде што ги вкрстивме резултатите од анализите што ги имаме правено од 2012 година до 2016 година за тоа како известуваат медиумите за родовите и како ги прикажуваат и представуваат жените, и тоа го вкрстивме со податоците за родовата структура на вработените во медиумите, зашто и такви податоци со веќе може би на десетија наназад имаме, заедно со некои податоци од нашите истражувања за ставовите на публиката, за програмите,
и ќе биде тоа истражување со многу, многу интересни показатели, тажни показатели, но многу интересни. Мислам дека ќе биде многу добро тие да се земат, бидејќи причината поради која го правиме тоа истражување е за да ги да им го дадеме на располагање на носителите на политики во Македонија, значи на собранието, на надлежните министерства, на владата, да може да ги земат предвид тогаш кога ќе ги утврдуваат политиките во сферата на медиумите и тогаш кога ќе носат политики во сферата на родовата еднаквост. Милија, имавте два, три спота за... Да. Против, значи да го прикажете сексизмот во медиумите. Да, па за тоа, дали такви истражувања може да потенцираат, да излечат некои... Затоа што е присутен во голема мера, меѓутоа, дали кај новинарите, дали кај јавните личности е присутен, пред нели 5-6 месеци имаше и една кампања на едно радио, па реагиравте вие како агенција. Реагиравме, дали тоа несвесно се прави или некој маркетиш го прави? Видете, убава жена воопшто, секојаш подобро поминува на реклама, било каде, ако ја прикажете отколку мажите, така? Сега прашање... Само се претерува, фрижидер се рекламира и, знаете, убава жена, повинувала се прикажува. Така, или сме ние навикнати тоа да биде така? Еба, тоа ми е прашање. Една од работите на кој што сакавме да го свртиме вниманието со трите спота против сексизмот во медиумите кој што ги изработишме и ги промовиравме исто така пред 10 дена, беше тоа што родовите стереотипи се толку вкоренети во обштеството што се нормализирани. Значи, се смета за нормално дека новинарката треба да изгледа на одреден начин, да и се видат нозете, да и се види декопето и така натаму. Се смета дека е нормално ако некоја успешна жена биде повикана на интервју, да биде прашања и за тоа, а како таа сето тоа го спојува со својот приватен живот. И затоа ние, или дали сопругот има разбирање кон неа и така натака. Се смета за нормално во текстовите на песните да се зборува за тоа дека жената која штубаво изгледа мами погледи и дека треба некој да ја стави прстен на прсто за да направи од неја чесна жена. Оно што ние го направишме во трите спота е да ги замениме местата. Значи, во типично, оно што е типично женска улога, со типично женски прашања и на типично женски теми да поставиме мажи. Нели? Да ги ставиме мажите во женските чевли. Интересно е дека голем дел од реакциите беа дека го доживуваа луѓето така како навреда. Ама ви имате нешто против мажите? Не, немаме ништо против мажите. Напротив, ние сме и за мажите, и за жените. И крајната идеја, основната идеја е да се соочиме со стереотипите и со предрасудите. Видете, секој човек поседува стереотипи и предрасуди. Прашањето е само што ќе прави со собствените стереотипи и предрасуди. Дали ќе се соочи со нив и дали ќе се бори против нив и дали во својата секојдневна работа, без оглед што работи, вклучувајќи ги, значи, тука и медиумските работници, вклучувајќи ги и новинарите и новинарките, уредниците, уредничките, собствениците и собственичките на медиуми, значи, соочувајќи се со собствените предрасуди, со собствените стереотипи за кои што може би не биле ни свесни, да ги сменат работите. Тоа е поентата на секоја кампања за подигнување на свеста. Да посочиме каде е проблемот и да го смениме. До крај додиме, колку се женски имиња на имињата на радиодифузерите? Јас Телма ја знам само. Алсат, Калапецес, Јафа, да, Алфа. Сам ве како... Извинувам, ама тоа не сте женски имиња, ниту машки имиња. Ај па се, не знам како се. Телма е исто така кратенка, телевизија... Телма, телевизија Мак Петро. Алфа е буква, грчката азбука. Алфа е машки, нека Алфа мажи. Не, сите сакаат да бидат телевизија Еден, или Прва, или Алфа, или... Значи, наслед на тоа, ние дефинитивно имаме една врзана спрега на стереотипи, родово базирани стереотипи и предрасуди во обштеството и во медиумите. Тие меѓусебно се перпетуираат. Мораме да го пресечеме тој континуиран ланец на прелевање на предрасудите, зашто така, како што реков, тие се нормализираат и така тие ни стануваат во обичаен. И затоа ние имаме ситуација во која што некој смета дека ако и се обрати на функционерката во женски род, со именка во женски род, дека ќе ја навреди. Затоа имаме функционерки кои што сметат или носителки на функции или на позиции кои што бараат да бидат именувани во машки род.
за да не им се намали значењето на, на функцијата. Значи, одамна се води битката за влегувањето на жените во јавната сфера. Некои од овие работи веќе сме ги имале ние надмината. Не било воопшто невообичаено да зборуваме за државни секретарки, за премиерки, председателки, функционерки, професорки и така натаму, и така натаму. Аргументот дека за нешто може би не постои збор, не држи. Јазикот не е мртва материја, тој не е исклесан во камен и ние сега понатаму не можеме да го менуваме. Напротив, во процесот на зборообразување ние треба, меѓу другото, да ја користиме и можноста, онаму каде што е тоа потребно, нов збор да формираме така што ќе направиме женски род од некој именка, да речеме зборот уметница. До пред 10-15 години ние го немахме, но сега го имаме и нормално и вообичаено да се употреби, зошто да не. Пака што некој од тие термини може би некому смешно би му звучиле, меѓу тоа мора да... Термин може смешно да звучи. Да одиме, не сакам да банализирам дискусијата, но сакам да бидеме кристално јасни. Кој е македонскиот збор за жена од Кина? Кинеска. Смешно е? Чудно е? Не, тоа е зборот. Значи, со употребата се губи невообичаеността на зборот. Тој станува едноставно влегува во употреба, луѓето го користат, особено медиумите, ако ги користат, тие стануваат едноставно дел од вообичаениот говор и повеќе никому не му е чудно. Дако се вратиме на назад из историјата, учител, значи, пред се биле мажи учители, жените подоцна влегуваат во таа професија, значи, на почетокот кога се правила учителка, сигурно била чудна. Денеска е вообичаена, всушност денеска е доминантна, денеска за жал е чудно да имаме учители. Мислам дека, кога зборуваме за овие теми, е важно да се има предвид дека еманципацијата не е процес во кој што некој некому нешто зема или некој некому нешто дава. Така, меѓутоа, малку и само критика, тоа го споменавте, и кај жените треба да се отвори тој процес малку. Да, значи, родовите стереотипи не зависат од тоа што ова што го рече Емилија дека кај нас е вообичаено, тоа е нормално и така го прифаќаме. Тоа така и жените го прифаќаат, не само мажите. Мислам дека жените, за разлика од мажите, во последно време многу повеќе работат на својата еманципација. Па мажите се еманципација во однос на род, во однос на тоа што значи родова еднаква, што значи машкоста, како патриархатот влијае на машкоста и како да се справат со проблемите кои што произлегуваат од машкоста. Емилија, имаш уште нешто? Само би сакала да ги повикам медиумите, се надевам дека ќе ми го дозволиш тоа, да ја емитуваат кампањата која што ние ја испратихме и до радијата и до телевизиите, зашто тоа е сепак прашање од јавени. Па да, сега во режија се јавувам, тој спотот да го има ке вас на веб страната, да го пуштат кога ќе бидат во можност. Го има на YouTube. Значи, тие спотови звучат необично, ги избунуваат луѓето, ама... Нашата цел е, внимававме ние да не шириме стереотипи, но да си поиграме малку со стереотипите и да ги натераме луѓето да размислуваат. Зашто тоа е првиот чекор кон промената и се надевам дека, јас сум исто така, морам многу да ја поздравам ваша емисија, затоа што од 2012 навакво е прв пат некој медиум на ваков начин да извести за нашето истражување. А би сакала и уште нешто друго да кажам, во извештаите за промовирањето на новогодишното истражување од пред недела дена, не знам како, дел од медиумите извлекува заклучок дека агенцијата во своето истражување бара родово неутрален пристап при известувањето за темите. Тоа е токму тоа што не го бараме, сосема спротивно. Бараме во темите да се пронајде родовиот аспект, затоа што ви имате родов аспект на буџетите, ви имате родов аспект на сиромаштијата, имате родов аспект на вработувањето, значи на секоја можна тема можете да најдете родов аспект, со кој што како новинар и како медиум ќе дадете поголем квалитет и поголема тежина на информацијата која што вработувате. Значи, се бориме за родово сензитивен говор, се бориме за отварање на сознанието дека родовата перспектива во новинарството и тоа како е присутна и тоа како треба да се користи и тоа како ќе придонесе за подобри медиум. Благодарам. Емилија Камејарова, Агенција за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги. Господи, слушам те. Тука во студиото се Ленка Угриновска, Драгана Дрендаревска и Јана Јакимовска.
слуштавте како медиумите ве третираат, не третираат воопшто како, ама заклучокот е дека не е секогаш тоа свесно толку, повеќе се прави по инерција, по... Дали се согласувате со тоа? Во принцип, многу често се случува работите да ги прифаќаме по некоја инерција и тоа е дел од проблемот. А дел од решението би било да станеме малку свесни за она што го правиме несвесно, да го размислиме и тогаш кога ќе сватиме дека може би тоа што го правиме не е во ред, да се обидеме да го смениме. Она што мене ми се виде како поразително од податоците што, ги, што ни ги презентираше Емилија Каменјарова е дека од сите тие прилози кои што биле анализирани, од тие 900 и неколку, само два биле родово афирмативни, како што јас сватив. Тоа се зачудувачки 0,2% од содржините. Една така спектакуларна голема бројка. И јас мислам дека убаво е да некако да ни се вреже во, во свеста сега тоа 0,2 и да го размислуваме чисто за да не ни се повтори. Ако може да искоментирам нешто, бидејќи неколку пати ја споменавте свеста, намерата да се направи дискриминација или да не се направи. Одрежија да следиме. Ке го слуштаме, значи, спотот после ова кој што е против сексизмот, подготвен во таа кампања против сексизмот од Агенцијата за аудиовизуални медиуми, и ова е радио спотот, а после тоа ќе се вратиме и да ги подсетам слушателите, ги запоставиме малку 032-397-7037-7177 и 397-7007, тоа са телефоните на кои што имаме доста пореки, што треба да ги прочитам. Може ли спотот да го слуштаме? Режија. Добар ден, почитувани. Наш денешен гостин, професор Мирко Петковски, чиј проект доби награда од НАСА. Професоре, кажете ни, дали вашата сопруга има разбирање кон работата? Дали понекогаш ви помага по дома, еве да речеме, дали го фрла ѓубрето? И каков сте вие како родител? Јас извинувам, мислам дека сме дојдени овде да поразговараме за мојата работа. Работата не е најважна. Мажот не е вистински маж, тој дека не се оствари како сопруг и како родител. Сексизмот понижува. Агенција за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги. Агенција за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги. Интересно, ама водителот или водителката, жена, она така пристапува во разговорот. Тоа намерно е така, за да уште повеќе шокира. Сменати се улогите, така што... Инверзија. Да. За да биде сликувањето абсурдно... Сликувањето представената абсурдна зима. Добар ден, повелете. Ало? Не слушам. Добар ден. Добар ден. А поздрав од Битола, поздрав за... Да гостинките како жени, поздрав до, до сите жени. А гостинките, внимавате на речникот. За гостите, ке речевте. Галени се, галени. Значи, ако се јавеше жена, ќе беше класика од нула. Ти се хвалја едни со други, па ќе се жалеја едни со други. Ти си кажува е маката. Вака, многу е поинтересно да, да се долови како ние мажите го доживуваме овај, овај празник. Може, не? Повели, да. Е, така. Мене останува ми бил смешен овој празник, ти бидам искрен. Уште на времето во социализму, кој трчахме да му купиме на класната цвеќе, па на мајката, па на бабата. Не, јас сум глав, малку ми е проблем, треба нека пара да нам подарок да купувам, така да. Не, само тоа. Иако, иако можеш ти како мајка да си извеш за многу, во многу други дена, не мора, не мора повод. Така, и така. Цело време без не растрчани и си велам во нас, зашто? Зато што на жената му биле признаени правата, зато што пред тоа била та, не знам, обезправена, била никаква, не знам што. А ако гледаш сега се дава на синемани тие не знам каде некои се, кај што гледаш дека за една бела царица, кај што самите тие велат во поднаслово дека мажите во Англија водале војна, меѓутоа се тепали, меѓутоа кралиците ги, ги играле сите игри. Значи жената од никој пат не била така обезправена, како што сакала да се каже со овие работи. Е сега, од една страна кај нас
ја тврдам дека 8 март никаде во една една иста дата, сега меѓутоа не е се исто, во не се доживува исто во светот. Кај нас на пример по мое колку што доби од друга страна па толку и изгуби. Значи жената освен тоа што го доби правото на глас, од друга страна па ја изгуби посебноста во тој смисол што таа е раѓачка на живот, таа го негува животот, таа е се во фамилијата, и како сопруга, како мајка, како нешто најдобро и најплеменото. Дури е измислен еден термин мајчин јазик. Што е татков јазик, никога не било татков јазик, а тоа е само заради тоа што во незината да кажем на гостинките дека може слободно да комуницира, да ја прашуваат. Ја прашам, ќе ја завртам цела работа на машката тема. Значи тие измислене мајчин јазик затоа што во целата своја итрина само мајката знае кој е правио татко. Значи не може да речиш татков јазик. Е сега јас за да не должам многу, пошто тие толку имат многу се јас. Мудрости. Кога се вкрупа жените, пошто јас работам во женска фабрика и знам што значи жена, сама жена 10 групирани, тогаш не можеш да ја надвораш и стално во право. Јас ќе тргнам од она правото на абортус. Е сега, то правото на абортус, зошто мажите се запоставени во сето тоа? Значи, јас како маж, колко двата со мојата девојка или жена, одлучиме да имаме дете. Доброволно го правиме, било како, со заеднички договор, и сега најнаш правото незино да го отворди тоа дете, само незино. Значи, мажот се не е хендикепиран во сето тоа. Ако јас како маж сакам да го задржи тоа дете, или како... Ај во обратна лога, да останеш ти бремен, да носиш... Не са јас бремен, са да ја скрајати. Ама сега како да го... Е, па имено затоа што кажа скраја да, затоа што тоа е незино тело и она самостојно ќе донесува одлуки поврзани со незиното тело. Види сега, то тело... Толку? Моја тело, моја одлука. Не така, ти мене ми дозволи како маж да влезам во твоето тело, да го направам то тело. И сега јас ако го сакам то тело, што ќе излезе од тебе тој живот, правото твоје... Не, извини, има контрацепција, значи... Значи тоа е тоа. Пустеа многу права ти, не секој сексуален однос завршува со дете. Така. Значи ти прво можеш да ме наместиш, ако сакаш дете, да го направиш со дете. А ти не знаеш ли како се прават деца? А па не знам, мене конфликт... Не знаеш ли дека кондом треба да се стави ако не кеш дете да праиш? Ама ти не сакаш кондом. Ние двата го правиме заедно, то ти објаснувам. Двата го правиме заедно и решаваме да имаме дете. Сакаш обратна ситуација, Демек. Ти не сакаш деца, ама жената те мести затоа што ти имаш многу пари и не може на друг начин да те натера да бидеш со неа, така? Да ти кажам, тука е одиво цело абсурдно снимно. Јас го сакам дете. 9 месеци детето расте во жената. Така што, додека е во неза, она што сака може да прави со тоа. А не е така. Па тоа е глупоста. Не е тоа глупоста, тоа се вика... право на самоопределување и донесување одлуки за собственото тело. За твоето тело никој да не донесува одлуки. Само за телата на жената се дрзнуваат и мажи да донесуваат одлуки, се дрзнува и власта да донесува одлуки, се дрзнуваат и религиозни лидери да донесуваат одлуки, така што имаш на вистина шовинистички и сексистички став. Жените сами треба да одлучуваат за своите репродуктивни права, за својата сексуалност, за тоа дали да имаат деца или да немаат деца. Ама ние одлучивме заедно да имам деца и нема да ме да побушавам да. Може да се премисли се додека законот тоа го дозволува, сега за сега тоа никога не се танидало. Природниот закон ти го кршиш. Ние двата одлучивме да имаме деца. Не постојат природни закони, законите ги донесуваат луѓето. И постапуваат според нив. Како ќе сме се договориле да постапуваме, тоа го пишуваме во закони. Нешто како природен закон не постои. Така и дома да имаш ли прашања, осен, значи двата одлучивме да имаме дете. И по некој време ти виш, аз ќе го абортирам. Ама јас го сакам тоа дете, како машот, јас немам на друг начин како да дојдам до тоа дете. Па, најди си друг инкубатор тогаш. Како? Најди си друг инкубатор. Па, во друг инкубатор, пак некој треба да го роди. Тоа ти кажувам, јас сум како машот. Новите технологии, сега ќе го релативизира тоа прашање. Морам да го смирам малку слушателот. Не верувам дека човечкиот род ќе изумре со тоа што жената ќе има право да одлучи дали ќе има и дали ќе нема деца и дали абортусот ќе биде легален или не. Оти, ако размислиме како изгледало порано кога луѓето живееле во пештери и кога жената била носена во пештери по пат на тољага, ќе ја тресне мажот со глава, ќе ја фати за коса и ќе ја однесе во пештера. Јас претпоставувам дека можеби кога некоја етичка нова
вредност се воспоставила дека не е во ред да се маваат жените по глава и да се носат во пештери за куса, дека може би се загрижиле и тогаш мажите, леле, па како тогаш ќе се размножуваме, па леле, ќе изумре човечкиот род. Знаете како, слушателу и другите слушатели кои што не слушаат, секое време и секои вредности си носат некои своји особености. И мене многу ме радува тоа што конечно жената е таа која што има право да одлучува за себе, за своето тело и за правото на репродукција. И не верувам дека тоа ќе влијае на прокреацијата на човечкиот род. Оно што може да не уништи е нашата глупост, нашата себичност и неслушањето на другиот. А тоа го имаме независно, затоа подобро да поработиме на тоа, отколку по секоја цена на потомци. Да, сега застани малку. Може ја да продолжиме на минута? Може уште една минута, ајде, за да не ги узурпираме. Добро, нека заврши господинот, за да пустиме. Не сме должни тука да слушаме шовинистички, сексистички глупости. Уште половина минута поставете прашање, за да склучиме други слушатели. Повелете. Јас и како маш, и сите маши. Сме криви само во моментот кога не го признавам тоа дете, кога не сакам да те земам тебе за жена. И кога барам. Добро, тоа го расчистивме. Имате ли прашање нешто друго? Еве за Остин Мар, кажавте друго нешто. Имам прашање. Зошто не се бара согласност од сопругот, дечкото или било кој за при абортусот? Добро, благодарам за уверението. Супер. Треба некогаш да се бара вали согласност од жената кога е силувана, на пример, па тогаш да имаме некаква равноправност по однос на тие прашања. Благодарам за уверението. Поздрав. Ох, интересно. Ја прочитате ли колумната на Михајловски? Горан, сакам да кажам. Не сум немала прилика. Го масакрираш и според мене со право тоа што се случува со мене. Женско каче за пратениците. Ја не знам зашто. Женска соба се вишто. Не, клуб на жени пратеници, на тоа мислим? Не, не, клуб на жени пратеници, меѓутоа... Ќе ви прочит. Сега од минатата недела имаше сустанок во клубот на пратеничките. Ја бев присутна и тогаш кажа дека премиерот Заев дозволил да има женска соба во парламентот. Ке ви прочитам просто. А за што служи добро та утро, женска добро утро, добро утро, повелете. Жените тука да дискутираат. Ве слушам. Ве слушаме? Да. Толе оле вака еден. Сега како да е помашки, помашки ротили женски се делите денеска. Значи, кажете, ако имате против женските права, имаме, против равноправност, кажете слободно да, да знаеме, во оваа држава е и анкета е ова на некој начин. Праше имате ли, кажете го својот став за 8 март. Ало? Да, ве слушам. Вака се, дали е знат гостинките Рудан од Хрватска, новинарката? Дали е знаете, Я знаат, да. Дали е ова, еве ја прашува гостинките за сите прашање, не морам да одговарат, ама прашањето нека си го размислят убо. Дали е ова родово еднаквост од делување на машкиот и женскиот род? А за глупости правење и мажите и жените, брат, за сексизмот не е точно дека само мажите или жените. Погледајте ни Скопје, но не морате двама да идете по други градови. Погледајте дали некој изазива некого или е нормално. Нормалното станува ненормално, а ненормалното станува нормално. Имате еден 13-15... Жените се виновни која ги силуваат, која предизвикуваат. Не бе слушнав, еве извинете. Они се секојаш виновни шој да се случи, затоа што е полуголи да провоцираат тоа ли? Па провокацијата и на телевизија, да речеме. Кога си видел ти женско, ние не сме виделе, дали опостагнат женско тетовирано и како се водителка. И сега, наместо ја да се сконцентрира, пошто сега не ги гледам ти столи, ги гледаш какви се по фигури, и сега никој па ако би дошел во муабет да темава ја и да ги гледа и да сме на телевизија, никој па не би интересирало. А, ве дефокусира оваа жена, тетовирана и вие гледате во тоа, не внимавате, не сте фокусирани, концентрирани на тоа што пресудржината, суштината на место. Ние сме учени да внимаваме кон женскиот пол, понежни, по ова, така не учени, човек. А ако ќе видиш
провоцира самото женско. Има луѓе кои не се толку учени, кои не ги учели од дома. И како, не знам едноставно. И они го сваќат тоа како покана, така? Абе, види вака, секој пак било од природата, од Господа, да, едно машко и женско да се заедно. Е сега, провокациите... Не, имате напротив, тоа воопшто не е точно од природата. Големо прашање е дали има Господ. Ма види вака, Господи, машко да речеме не женат, едно друго, то бара, женско бара, мислам, не нешто друго женско бара. Напротив, имате и геј луѓе, имате и лесбејки, имате и бисексуалци, исто така, еве и у нашата култура и традиција постојат такви луѓе, зошто? Почито, та не ги ни овнеко феминистички работи, глупости, да ви кажа, отворено во боја, ги викаме ние. Немојте да родовата еднакво, што е убаво, немојте тоа да дојде до одделување на народоите. Ја така го почнуваме ние. Секоја работа ние почнуваме со делби. Партијски, сексуални, делби, партијски, родови, народови. Се изделивне луѓе. Многу ми е тешко да ве разберам за што збори. Навистина ми е тешко. Добро, останете на линија, имаме друг слушател. Мислам дека ми пише Тале на линија. Тале, повели. Ај, здраво, живо. Ги поздравам гостинкиве и да им кажам дека ние како слушатели имаме трпение сад веќе да ги слушаме, па мислам дека фер и тие нас да не слушаат, значи нека покажат дека се трпеливи и не вака, значи со грубост и со ароганција да не отфрлаат како нас. Ајде, сад, ти си исплашиот. Добро, добро. Значи се работи за навреди од некоја страна. Например, некој вас да ви се јави на телефон и да ви кажува како мажите се помалце вредни и да ја негира борбата за женски права, нема да бидете навредени? Мислам, едно е да дискутираме, мислам, друго е да употребувате сексизам, мислам, друго е да вредјате жени. Има голема разлика во тоа. Дозволете сега. Значи, јас пред се од вас очекувам да слушнам во овие, значи, вакви изражения, вакви ваши, значи, каде да сте на протести, по телевизија, радија, најмалку ве слушам да зборните за неубавото чувство на жена. Мајчинско чувство, мајчинско... Стварно, ти ќе ми кажеш што е најдобро чувство за мене. Стварно, ти како маш ќе ми кажеш дека на жени, на сите жени во светот најубаво чувство им е да бидат мајки. Не, мене најубаво чувство не е да бидам мајка. Мене ми исполнуваат многу повеќе други работи. Дозволи се да кажам, не биди груба. Како ти знаеш што е најдобро чувство за една жена? Јас тебе те слушам еден сат, дозволи се да видиш. Ама одговори ми, како ти знаеш што е најдобро чувство за една жена? На некои жени најдобро чувство им е да успеат во кариерата. На некои може им е најдобро чувство да бидат мајки, на некои да чуваат кучиња, на некои да се дотеруваат, на некои да откријат некоја научно истражување да направат и така натаму. Дозволи сега, јас имам право на своје мислење, да кажам своје мислење. Значи, викате дека моје тело, моје право. Дали имате вие малку чувство на правото на живот? Добро, без обвинување, постави прашања, кажи си го ставот. Ама, соле, еве прашање. Ве прашувам, дали имате чувство некој како луѓе, значи, не како жени или како мајки, како луѓе, значи зборувам, за правото на живот на 1,250,000 абортирани бебиња во наша Македонија за 40 години? Да расчистиме. Ембриони, фетуси. Значи, бебето станува човек откако ќе се роди. Така е и во правото, така и во природата. А дали ти имаш... Вие сте против, против абортуса, така? Зошто тебе не те абортирале? Дали ќе беше радост на тебе? Ај, немојте се со навреди, немојте такви... Ами така навреди... Дали, аве, со жени разговара се, а цело време викаш, понеже, пола се однесуваш грубо со нив се. Ама, соле, таа... Ај, барем традиционално однесувај се, ако се однесуваш, треба да имаш малку повеќе чувство за тоа. Јас прашам, дали имат право на живот? Ти да си тука, у студио ќе ги затепаш, да, тука ќе имаат инцидент. Не, фетуси немаат право на живот. Луѓе имаат право на живот. И ти ете зачнати живот и уште утроба на својата мајка, да знаеш. И Господ... Но што вели верата за тоа? Е, вие сте верни. Колку што ги знам вашите ставови. Не е важно што вели верата за тоа, ова е секуларна држава. Не донесуваме правила на игра врз основа на вера.
Верата некој си ја почитува и некој не си ја почитува. Македонија е секуларна држава согласно Устав. Значи ние во Македонија треба да одиме пуму од ваш и да тераме само некои си дебати, вакви за женски барања, вакви такви работи, а да заборавиме на се друго што е нормално и цивилизирано. Јутро ќе ни нудите овде геј паради со дечи на мали врати. Да, токму, да, токму, најверојатно и геј парада ќе направиме. Дале, уште половина минута, па со после тоа ќе ти ја пуштиме фетај. Зборуваше на Пич-Прич една манифестација баш за празникот, заедно со уште неколку други интелектуалки. Повели? Вете разбрав, ќе ме пропиш. Уште половина минута имаш. Аха, значи вака да кажам дека од таквите настрани работи кои ни доаѓаат од Запад... А добро, да те прашам колку што... Остроманјонците како тебе не можеме мрднеме. Не, окей, окей, Драгана, Јана. Дале, дали е природно да се ожениш пред 40 години? Точно е така е. Зошто не си оженен, колко што знам? Па, твојата СДС партија 95-та година се уништи во Македонија, 90% фабрики ги уништи, 200.000 на улица на избрка, плюс они, нели, 180.000 од СФРЈ, невработени, наследени така... Значи сега, не се обидувам да те навредам. Туку не, во ред, се поставувам во твоја улога која ги прашуваш жените тука, девојките. Значи, исто како јас сега тебе те прашав, така ти ги прашуваш моите гостенки тука. Во ред, значи, но јас почитувам се чие право на живот. Се е личен избор. Не си оженил, не си оженил. Да си жив и здрав. Може би не, така не, сакаш. Јас сакам да се оженам, сум сакал да се оженам на така испаднало. Но не викам дека бракот е лоша работа. Не разбирам. Јас не викам дека е лоша работа, значи, па и они не викаат дека е лоша работа. Тоа е избор. Е, сега вака, значи, би кажал на работа дека дали, значи, во иднина... Мака што имаме еден другар, значи, он која ќе се ожи и некој не му вика честито, му вика, прими саучеше му вика. Не, така. Само ова да кажам, значи, пошто викаат, моје тело, моје право, значи, дали видни на овие жени или па слични на нив би рекли дека детево јас сум го родила, моје право е дали ќе му дам право на живот, значи по година две од негово раѓање, моје право, детево е моје, дали ќе живе, моје право, честитки за аргументот, како ти текна ова, на вистина е, детево моје, на година 25 возраст, моје право е. Феноменално. Благодарам за јавувањето. Имаме ли друг слушател? Многу сексистичка публика имате. Јас само би сакала да се уфрлам ако има простор. Значи, прво да им се извинам на слушателите што морале да не трпат, еве колку се. Цел 1 час и 15 минути. Добро. Вие сега да ги наризирате, влегувате во клопка сега. Не. Предпоставувам бидејќи сите слушатели кои што се јавија, така прилично непријателски настроени. Едниот од нив рече дека не трпи, а предпоставувам дека тој не зборува само од себе, ако ништо друго, веројатно има и други кои што го делат неговото мислење, па ева јас им се извинувам што не слушаат и не трпат. Првата опција што може да ја направат секогаш ако следат содржина која што не им се допаѓа е да го исклучат радиото, да го променат каналот или нешто слично, но доколку не сакаат тоа да го направат, ева јас вака од свое име, не од име на не знам некоја женска популација зад која што стојам, ќе кажам едно нешто, а тоа е јас, еве, 36 години, ајде, 26 бидејќи првите 10 ќе ги исклучам од таа свесност за родовост и половост кај себе, во голема мера. Исто така трпам секојдневно некој како ми кажува што му личи на едно девојче, како едно девојче треба да се однесува, што треба едно девојче да сака, што не е во ред едно девојче да прави. И верувајте, тоа оди до таму што не е во ред, ако сум гладна, брзам некаде на состанок, јас да џвакам по улица некој сендвич, бидејќи на девојче не му приличи да оди и да јаде. На девојче не му приличи да оди и да пуши. Девојче, ако случајно треба да седне или клекне на земја, треба многу да внимава сукњата, да му ги покрива колената, не дај Боже нешто друго. А да не зборуваме за овие мешања во тоа дали или не ќе бидеме нечиви сопруги, дали ќе бидеме мајки, кои професии ќе решиме да ги имаме во нашиот живот
и на крај краева да немаме дури ниту прилика за тоа да позборуваме, па еве час и 15 на минути. Добар ден, уште еден слушател. Слушателки нема, ајде слушателки нека се јават. Или им ги држат мажите телефонските линии. Повелете. Ало. Ве слушам. Секој човек има право да се одреде како да си го живее животот, дали жена или маж. Значи секој се одлучува за неговите постапки и како сака така нека си живее. Тоа не е ништо спорно, ни за жените, ни за мајите. Току имам јас многу, во многу фирми работено, како еве ваа година што помина, за време сезонта и утиквеш. Така да гледам дека жените не се добри во раководење, да кажуват како треба да се работе. Кога ни кажуват мажи тамо на тоа лентите тамо кога работиме, многу по-убаво се работе, не заглавуват машините. Кога че не дојде некоја шеф жена, никој не може да се разбереш дека таа мујот не може повеќе да се овлада, да се умели којзе, отколку што може да се овлада. Пет пати повеќе не тера за да истураме таму грозје. Добро, да ви прашам, сте имале лош раководител маш? Молим? Лош раководител маш, не сте имале до сега? Или сите мажи се топ менеджери, управуваш? Види со маш, по-може да се разбереш у таа работа. Значи, иде директорот, директорот е маш таму на винарската визба тиквеш. Ни кажуе, на лентата треба помал за да се истура грозје и тоа е нормално, за да може машината да го сомеле, да го обработе тоа грозје. А жената не знае тоа да ви го каже? Или не сме? Не ве разбирам. Не ве разбра, шо ми кажате? Жената не смее тоа, не знае да ви го каже, да не истурате толку грозје. Не, има жени сезонки таму што сакат да се докажат дека у нејна смена многу се работе, повеќе грозје се муља. Они се поголеми експлоататори, они бе, да бе, разбирам сега, значи, то. По-амбициозни се тие. Или чиста предрасуда, стереотипност. Ало. А може лоша жена била некоја да са, има не, и лоши. Не, не можеме да ги анализираме дека сите жени се подобри од сите мажи. Значи не постои. Постоја, постојат лоши жени менеджерки, постојат лоши мажи менеджерки. Постојат лоши жени уметници, постојат лоши мажи уметници. Постојат злобни жени, лоши политичарки како Маргарет Тачер, која што е и премиерот, ја спомна пред некој ден. Постојат и добри. Значи, не можеме да ги нарализираме. Ние не викаме родовата еднаквост, не значи дека жените како род се подобри од мажите како род. Напротив, еднакви сме, еднакво сме лоши и еднакво сме добри. И сите заслужуваме еднакви што можност. Добро, имате ли уште нешто да кажете? Па тоа е, сакам да кажам дека ние те ги бива многу во раководење. Лошо искуство имате со жени раководители, да. Благодарам, друг слушател. Добар ден, повелете. Ало. Оле, добар ден. Добар ден. Насов е на телефон. Поздрав за тебе и гостинкеве. Ај сега пак стереотипи и предрасуди. Кај вас албанците како ги третирате женските прашања? Жена ми е, ми е друга. Мене. Е, добар одговор. Се други жени. Лака јас, тоа ти знаеш ја кај работам. Кај во поштар, кај беш? Да ми ве. Дека многу се почесни од мажите во поглед на обврските кои ги имат спрема обществото. Поодговорни се, ја би ги прашав дали се согласува така со мене, и се надевам дека многу малце ги има како Силвана Бонева. Току би има. Е... Благодарам за јавањето. Имате коментар, Нора? Само јас сакам да кажам дека кога еден родов сензитивен маж ке каже и ја потржува жената, многу е позначено отколку една родова сензитивна жена го каже тоа. Драгана, Јана? Па, знаете како, за ова, а и за тоа што го спомна предходниот слушател, можам само вака да сумирам во едно нешто, а тоа е дека може би околностите во кои што сме растани и воспитувани, кои што навидум се исти, ама во многу нијанси се разликуваат и тие обштествено не детерминираат како треба да се однесуваме како мажи или како жени,
Исто така тој однос кој што се провлекува понатаму низ животот ни прави да, да сметаме дека жените се или не се подобри или полоши во одредени позиции. Така што, ајде да извлечеме дека, дека вистината е некаде на средина, барам според мене. Да, воспитувањето и тоа како сме ние, како жени, прилично контролирани во некои микросредини, како нашата нечесност секогаш од, од било кој аспект, нели, е ставена малце повеќе под лупа од таа на, на мажот, веројатно не прави да сме, може би малце ради тоа, обштествено поодговорни, чисто за тоа што знаеме дека судот за нас е малку различен од судот за мажот, кој што може да едноставно некои работи да му бидат прогледани низ прсти. Тоа од една страна. А од друга страна, кога мажот не смета дека жената има релевантен став, дека има авторитет и така натаму, секогаш може истата работа што ја прави како и мажот, едноставно да не ја перцепира. Не само дека ја перцепира како лошо сработена работа, туку едноставно да, да не е свесен дека добива наредба од неа, да не е свесен дека добива информација од неа и така натаму. Јас сум имала само една секунда како искуство, значи познаник, колега, маж, разговара со мене и јас му кажувам релевантен податок кој што тој не го знае. Тој комплетно ја игнорира информацијата што ја добива од мене, го продолжува со истото прашање, го поставува на друг колега, колегата го дава истиот одговор што јас сум го дала, и тогаш тој го процесира како факт изговорен. Така што моментот, нели, за лошите или не лошите жени менеджери априори, или, нели, било какви авторитети во работата, мислам дека е, се пресликува во оваа мала анекдота. Само ако може уште еден пример во насока на тоа што Јана го кажа, да кажа. Значи, жените, кога се лоши шофери, кога се лоши менеджерки, кога се лоши во која било област, коментарот од јавноста е дека тие се лоши затоа што се жени. А мажот, кога е лош шофер, кога е лош менеджер, кога е лош работник, никој тоа не го препишува на неговиот род машки. Тоа се исто така двојни стандарди, кои што не се фер и се прецен на штета на жените во обштеството. Постојат тие двојни стандарди, ке се надоврзам на колешката. Значи, јас сум по професија текстилен инженер, работа во текстилна фабрика, и јас, за да добијам функција раководна, требаше да се докажам. А мојот колега... Како се докажувате, што ги угнетувате текстилните работнички? Со многу работа, со многу работа. Верувајте, многу креативна работа. Меѓутоа, мојот колега доби функција, па после се докажуваше и излезе неуспешен. Тоа се тие нееднакви можности. Тоа се тие нееднакви можности. Пак да ве плашам, кратко да ме говорите, пред да ја слушаме Фетај од Пич Прич. Вие не признавате ништо кое што е резултат на природата, сепак физичките, па и психичките карактеристики на жените имаат своја посебност која што делува одредувачки поинаку за разлика од мажите. Или сте застапници на таа теорија дека секој кој ќе се роди е табула раза, без разлика на пол, што ќе му напишеш? Како ќе го воспиташ? Првен треба да правиме разлика помеѓу пол и род. Не, дали значи, жените пораѓање да, мора, на пол, мора да тргнеме од тука. Мора да правиме разлика што е тоа пол, што е род. Одговорни се, имаат некои инстинкти кои што се вродени, градени. Тоа се социјално конструирани работи, исто како како и родовите улоги. Меѓутоа морам да подобјаснам. Род и пол се различни работи. Пол се однесува на биолошките карактеристики на мажите и жените. Половите органи, хормонската структура, фактот дека жените имаат матки па раѓаат, а мажите имаат пенис и произведуваат сперма. Додека родот, и кога збориме за родова еднаквост, збориме за социјално предодредените улоги. Збориме за социјални конструкти. Значи, не збориме за биолошките разлики помеѓу мажите и жените. Збориме за социјалните, културолошките, наметнатите разлики помеѓу... Биолошките разлики имаат влијание на родовите. Нема, тоа се различни,
тоа се сосема различни работи. И ако гледаме историски, тоа можеме да го видиме. Имаме различни општества, родовите улоги се менуваат со текот на годините. Порано не било прифатливо за жена да вози, сега повеќето жени возат. Имаме и општества каде што улогата на жената е многу поинаква. Нели во стари Египет имаме една форма на матриархат, иако и тамо не збориме за меѓутоа услови од сега. Така што преземијата по мајката се. Така што не е трагедија доколку се сменат односите и кога збориме за род, родови улоги, збориме за односите помеѓу мажите и жените, а не што тие значат сами по себе, него односите на моќ помеѓу овие две. Ова ми го постои како прашање затоа што слушателите во поголем дел така резонираат и така ве прашува и така коментира. Не, па затоа мислам дека мора да се подобјасни дека тоа се различни категории, а дека полот, односно половите карактеристики на жените не влијаат на родовите. Фатиме Фетај, ја слушавте ли ова заедно со Мухиш? Да, бевме секако. Бевте да, там да. И ве се бенди се. Па се заклучи малко со Геровски. Коментарите се од максимално позитивно до дека се однесува како рок звезда. Секако сме на страната на Фатиме Фетај. Добро, не очеков и... Не, повеќе сакам да зборуваме за професија, не за жена. Критиките, барем и моите колеги сега не ги обвинувам, аз повеќе се дали тако вид на професија има граници во однесувањето во јавноста, не дека она непримерно се однесува, меѓутоа до кај се... Да, ма и она тоа го кажа. Обвинител, па да, тоа е во незиното обраќање го кажа. И судијата бил во испиот епицентар. Може и во театар непримерно се однесуваш и во диско. Так. И судијата бил во епицентар, па судијата никаде го немаше по медиуми да го гледаме. А Фатиме, како обвинителка, беше секаде. Ама судијата бил не бил убав, сега не бил атрактивен. Двојни стандарди. Така да гледат, двојни стандарди се тоа. Ако веста не е двојна стандард, или се продава веста или не се продава. Фатиме продава. Гледаност така, има кликови на интернет. Пушти за судијата, 50 души нема. Епа ништо најверојатно не направи ни тој за оваа земја за да го примети. Добро, не. Фатиме Фетај, да ја слушаме. Стадион. И така еден ден во СЈО стигнува поднесок, значи писмо во запечатен коверт, со следново барање. Фатиме Фетај да ги врати шишките. Сеа... Како и по секој друг поднесок, нели, мора формула да се постапи, да се изготват соодветни акти, известување, резолуција. И може да замислите сеа на официјален меморандум на СЈО, стои известување. А на ден тој и тој доставивте поднесок со кој што барате од јавниот обвинител Фатиме Фетај да ги врати шишките. Притоа, ве известуваме дека од досега обработените прислушкувани разговори, доведени во корелација со вашите наводи, не постојат основи на сомнение дека е сторено кривично дело кое што е надлежност на СЈО. Точка, подпис, печат. Да, предпоставувам дека и на стручната служба им било смешно кога го пишувале тоа. Сепак, колку што јас разбрав, вечерва треба да зборувам за нешто што асоцира на бесстрашност, на храброст. Така, јас решив да ви зборувам, вака изворно, за еден многу, многу контроверзен момент во мојот живот. Тоа е моментот кога добив покана за во диско. Ова е настан кој што е добро познат во јавноста и е подкрепен со соодветен доказен материјал. Меѓутоа, јас решив ова да го искористам како приказна за вечерва и да го раскажам во мој стил на интерпретација, како кривишно правен настан. Имено. Критичната вечер, сабота, by the way, тоа е еден од двата неработни денови во текот на неделата, кој што јас лично редко ги искористувам како неработни, во 21 часот и 45 минути јас го напуштив моето живалиште и се упатив на местото викано Кози бар, каде што се сретнав со мои пријатели. На тоа место стигнав седејќи на совозачкото седиште на патничко моторно возило, управувано од лицето Суат Закири, инаку попознат како мој брачен другар. Ако не верувате, сведокот е во публика, може да ви потврди, така. На тоа место се одржуваше караоке забава, имаше многу очевици на настанот. Луѓето беа кул,
позитивни, пеја, се забавува. И јас имав многу силна желба да запеам, бидејќи нели, кој пее зло не мислим. Ама ценејќи ги сите околности на случајот, решив овој пат да се воздржам. Ај да се разбереме, гласот ми е убав за пеење, само по тушко ја пеам. Неколку часа после полнојк, или што би рекле ние правниците во раните утрински часови, пријателите со кои што бев излезена ме известија дека сакаа да продолжат во диско. И тогаш јас ја добив таа фамозна покана и јас да им се придружам. И овој пат, ценејќи ги сите околности на случајот, при чиста свест и здрав разум, присетувајќи се при тоа и на сите американски филмови со суди и со обвинители, јас одлучив да ја прифатам поканата и се упативме кон местото викано епицентар. На тоа место сакав да спроведам едно истражно действие. Едноставно, сакав да истражам, да ги истражам мотивите и поведението на луѓето кои што посетуваат диско. Односно, дали тоа го прават за да навистина се забавуваат и уживаат, или едноставно ја тестираат издржливоста на батеријата на нивните мобилни телефони, бидејќи цело време се на мобилен телефон. На тоа место сретнав еден колега, судија, кој што беше доста зачуден што и мене ме гледа таму. Вика, еј, што правиш ти овде? Судијата мене ме прашува. Како и да е, по спроведување на наведеното истражно действие, јас си се вратив во моето живеалиште. Во делот што од тога што се случуваше, јавноста мора да биде исклучена. И бидејќи судот, нели, не прави разлики меѓу луѓето, сите се еднакви, сите се еднакво подложни на одговорност, мене овој пат ме стигна судот на јавноста. Следува лавина од коментари и јас бев се најдов на листата на обвинети лица. За да биде се, согласно Законот за кривишната постапка, имаше обвинители кои што постапуваа по службена должност во овој мој случај. Главниот, мислам дека Бранко Геровски се викаше, или не ми текнува сега точно. Јас како обвинета добив и бесплатна правна помош. Ја знаете, таа помош што им следува на загрозените случаи. И еден од адвокатите, Бранко се викаше, да. Јас како обвинета одлучив да се бранам со молчење. Знаете, често пати како викаат нашите обвинети, не го разбирам обвинението. Или не може да бидам обвинета за сакање, бе? Сум сакала да видам што се случува од диско. Како и да е, јас не побарав помилување. Сега, ако некој по втор пат погрешка ме помилува, it's not my fault, да знаете. По одржување на главната расправа, одлуката беше дека делото што ми се става на товар не е кривично дело кое се гони по службена должност. Предпоставувам дека незадоволната страна, обвинителите, си вложија жалба, и дека, знаете, токму тука е убавината на правото. Баш од тој момент кога ќе помислиш, е, се спасив, услов, ужива, тука се одново започнува. Веројатно сеа со оваа моја приказна вечерва, по повод поднесената жалба, ќе биде одржана и јавна седница, нели Facebook војна, и од утре, повторно случајот, ќе биде актуелен и ќе трае и ќе трае. Конечната, правосилната одлука во врска со овој случај, се уште не ја знам, меѓутоа, ако обвинителите останат на обвинение, имајќи предвид дека не го признав кривишното дело, не можам да очекувам условна. Тоа е. Причината зошто ја раскажав ова приказна вечерва е поврзана токму со денешниот датум. Уште еднаш се уверив
дека жената во нашата држава се уште се соочува со предрасуди, се уште од нејзе се очекува да ја исполни таа обврска што општеството ја наметнува. А да се разбереме, тоа не е поврзано со некаков пркос на патриархалните правила во општеството. Бидејќи, видете, делот коментарите поврзани со мојата посета на диското, дел може би оправдани, дел може би не, не беа толку многу заради функцијата која што ја извршувам. Тие беа пред се за тоа што представувам како личност, а пред се како жена. Да бидеме реални. И моите машки колеги, судии и обвинители, вклучително и судијата кој што го сретнав таа вечер на диско, и тие имаат слобода и одат по диско, по кафани. Знаете, по автоматизам, ако одите во диско, не мора да значи дека се однесувате недолично. Недолично може да се однесуваш и кога одиш во музеј, во театар. И да, by the way, често пати одам и на театар и баш супер си поминувам. Стадион. Ало? Добро утро за слушателот кој што внимателно ја слуша. Фатиме Фетај, специјалната јавна обвинителка, и веројатно има коментар за неа. Ало? Ало, слушам. Да. Добар ден. Добар ден. Сакам да прашам... Немаме избалансираност. Во гостинките, дали со сите девојки има можени? Како? Од гостинките, дали со сите девојки или се можени? Од гостинките, дали сите се девојки или се мажени? Тоа ви е прашање? Да. Повелете. Мажена и имам внуци. Внуци има госпоѓа Угриновска, Ленка Угриновска. Мислам дека ова никако не е важно за тоа што го разговараме, така што не би ти одговорила за мојот приватен живот. Е, не, битно е, битно е. Мене не ми е битно, тоа не е никако политичка позиција од која што не, јас разговарам не, и дискутирам, така што не планирам да ти одговорам на ова прашање. Јас, во мојот живот, во мојот живот од 88 години имам ново видено и ново чуено. Жените, се додека се млади, бират мажи, тако, понако, не одијат мами, то оно, а па на крају, ко станат и стари баби. Како стари муми, не, не, не. Едино, они, секоја тежно е да се мажи, врзе во некој мъж, после како што сака прави. Како што кажа, моја тело, моја право, не е така. Кога се више мажиш, мораш да бидеш пристојно. А јас имам много случаја, шо много жени само се мажат, а други мажи. Добро, а много лошо ве слушам, имате ли конкретно праше? Вичи не рајци да се донесува. Така е, така е. Добро, благодарам за увањето. Се много погрешни. Во собранието ќе се отвара женска соба, во која партиничките ќе можат да дебатираат за решавање на проблемите на жените. Какви се тие глупости? Жените во собранието ја имаат говорницата во пленарната сала и микрофонот во собраниските комисии. Таму молчат, а ќе зборат само во своја соба. И кои се тие женски теми што не ги засегаат и мажите? И ако веќе имајќи дневна соба, партиничките свикаат сами да се затворат во кујна, еве им една женска тема за дебатологата и однесувањето на партиничките при организираниот напад на собранието на 27 април, а ако веќе го имаат заборавено 24 декември 2012. Тоа е коментарот на и мене, зошто женска собрана, се малку претерува, па некои предлози, некои теми се претвараат во пародија, обратно од тоа. Видете, од една страна, се согласувам со Горан. На Горан Михајловски е колумната, така? Да. Се согласувам со Горан Михајловски, особено за тоа што во последно време имаме тенденција за родовите еднаквости, за родови политики да се дискутира малце изолирано од се останато, што воопшто не е фер. Еве, на пример, јавно ќе ја искритикувам топ тема за време на 8 март. Секоја топ тема што ќе ја видиме е сериозна, обработува сериозни прашања, додека за 8 март една неформална атмосфера, лежерно така се разговара, како родовата еднаквост и родовите политики да не се под еднакво важни политички прашања како сите останати. Така што во смисла на изолирање на прашањето,
помеѓу одреден круг само жени пратенички, кои што ета така тамо на страна ќе се разговараат за родовите прашања и за тоа не треба да бидат заинтересирани. Да, да, повелете, повелете. Значи, ја бев присутна на седницата во клубот на пратеничките, кога беше кажано дека добиле женска соба. Меѓутоа, тогаш се каже дека улогата на женската соба нема да биде улога само на пратеничките, туку на сите проблеми на кои наидуваат женските здруженија, женските компании, тука да директно се обраќаат, за да може да се понатака дискутираат нивните проблеми и со сите нивни предизвици што се среќаваат. Така ја разбрав улогата на женската соба. Маленка во 90-ти, овој потек ќе беше добар. Тогаш се основаше клубот на жени пратеници. Сега малку повеќе од тоа треба да очекуваме. Апсолутно, меѓутоа, се уште не постои координираност и транспарентност во однос на многу прашања што ја задираат ова сфера, родовата еднаквост или родовиот дисбаланс. Било да се работи за родовиот дисбаланс во политиката, односно јавниот живот или во приватниот, односно бизнисот. Слушател или слушател како нешто јаме? Добар ден. Ало? Ало? Ве слушам. Слушател на телефон. 032-397-707-397-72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 7
честитки до сите жени за нивниот ден од финат. Инаку, Господ ме дарил со женски околу мене. Жена, три керки, три внуки. Ги сакам сите. Жените, мислам дека имат доста равноправност. Денеска очекувам во емисијата да ба, едно не знам, кај се обестравени треба да кажат на работно место во... Да, и на работно место, зборувавме за тоа. А, вака, да, повеќе би ме интересирало за во приватниот живот, дали имате равноправност, тоа. Тука ја гледам равноправността на мажите и жените. Зборувавме и за тоа. Зборувавме за тоа како, ете, мажите немаат задолжително породилно отсутство, како треба еднакво да се грижиме во приватната сфера и за домашните обврски и за грижата за децата и така натаму. Подобно. Рака на срцето, не го зборувавме во етер, него на пауза. Да, готово, пауза, готово, готово, готово. Имате уште нешто? Ајде, многу слабо ве слушам, не можам да комуницирам со... Аха, сакате да ви слабо не слушате. Јас би го прашала дали тој ги воспитува неговите внуци, внуки да ја делат работата со мажот, од малечки. Бидејќи нас не достасува тоа од мали нозе да се воспитуваат девојчињата и машките подеднакво да се однесуваат кон семејните обврски. Тоа недостасува и во домашното воспитување, недостасува и во основното образование и понатака. Не го слушам прашањето. Добро, слушам. Дали ги воспитувате вашите керки, вашите внуки, уште од мали да ја споделуваат работата, равноправно да пристапуваат во животот? Да, кај мене во мојата породица, во мојата фамилија, значи, мислам дека и керките имаат равноправно со нивните мажи, значи, за мојата жена дека има равноправност, сета работа ја делиме заедно, јас уште работам... Тук има едно прашање, и која треба да се цепат дрва и тогаш? Па да, дрва цепање, сега слушате, има нешто што Господ ослов наш да сработи работата. А жените ги гледам како еден цвет во животот на мажот. И затоа треба да ги негуваме односите со жените. Благодарам за уваѓето. Повелете, имате ли коментар? Па, освам дека не сме цвекиња, туку под еднакво луѓе, ко мажите. Фатиме Фета е типичен ција човек. Како прво, какви бакрачи ова трола за право
тропа за право вериат. А самото СЈО е антиуставно. Па не би коментирала сега за ОДР. Байдуе, секоја реченица не. На Фетаје цијашко школа. Добро, имам, ова морам да го имам и твитови упораките на интернет, што не стигна. Значи, не им одговара сега повеќе за политика, слушателите, одма реагираат. Ама и ова е политика. Бегаме од темата, името е главна тема. Значи, ова е платено од власта за да ги пренасочуваме, да фокусираме. Да, ета, уште главните. Роза Луксембург и Клара Цеткин на времето. Не, не, од промена на името, јазикот, продажбата на државата. Се уидисале за тоа Македонија. Стадион се укинува. Да се фокусираме на темата на проблеми. Бидејќи владата на СДСМ има многу вистина во стадион, тоа е дека СДСМ се распаѓа од сите страни, независно новинарство. Вака, ова е исто, само него го нема. Лажните комунисти, како Тито, уживаа во најголем луксус врз народната, работничката, земјоделската, селанската мака и потреба. И сите уживаат. Мола? И сите уживаат. Јас сум дел од Титова Југославија. Не, ова ќе не обинат се одма да дека сме тука носталгичари, дека не сме за независност на Македонија и така. Пада влада, пада глава. Столе, ја создаде емисијата Стадион Столе, ќе ја уништи. Браво. Не ги обожават на овие тие. Ке го кутнат ли војнот на конј? Спонзорирано од Дусејд, пада влада. Геноцид за уништување во наша Македонија за 40 години извршени. Не знам како не им смета, еве, толку им смета женска еманципација, ненормални им се геј, а не им смета Александар Македонски толкав на плаштат. Симбол, значи, на геј луѓето. Зависи се, Оливер Стон, ако си го гледала. Другите не, Оливер Стон, ма 90% од геј порно сајтови Александар the Great се викаат. Апсолутно, па да е. Тоа е симбол на геј заедницата. Па не може да го... Не може Александар да бил таков сега. Да, зошто? Затоа што не им одговара на националистите. Или е си херој, или не си херој. За 40 години извршени 1,250,000 абортуси во Македонија. Почитувани, ова видео е вистината, има некој видео за абортусите во Македонија. Ги замолуваме сите подражувачи на правото на живот да го постираат овој линк на своите профили и да се одбраниме. Колку повеќе луѓе да знаат за абортусот, толку помалку ќе има абортуси. Помалку абортуси значи повеќе спасени бебија. Пајакот на Јубово им го 6-8 март на сите полицајки, а и тоа ќе го искоментираме, гледам, интересни да. Пародија има. Прочу, статирата е најакаво како борба во вакви чудни времења кои има милион медиуми. Уапсен висок функционер во МВР близок до Оливер Спасовски советник, да, таа информација вчера е со бележани пари за Симоновски, мислам, тоа така некој се. Шекениска расчистува нерасчистени бизнеси со Спасовски. Мито, мито и само мито. Жената се откажува од равноправност. Откако се зеле двајца млади, жената посакала да биде сосема равноправна. Мажот се согласил, се упатил во кујната за да готви, а на жената ѝ рекол да исече и исцепе трва. Жената некако е завршила, ја извршила задачата. Потоа мажот зел да чисти, да пере, а на жената ѝ рекол да ја копа бавчета. Тогаш жената рекла, мажу, ајде, не мора баш да бидам толку равноправна. Да си остане секако што беше. Стадион отиде во историјата заедно со распадот на СДСМ. Абе, Столе, ти ги информирали гостинките оти се во живо на YouTube, на интернет, или им правиш скриена камера? Гледаме како реагираат кога не им одговараат слушатели. Добар ден, добро утро. Повелете. Реагиравме јасно и гласно. Ало? Добар ден. Добар ден. Имам само едно прашање до гостинки, ако може. Може. Дали знаат која е разликата помеѓу Полжав и Жен? Меѓу што? Меѓу Полжав и Жен. Очигледна разлика меѓу има Полжав и Жена. Значи, за различни видови, едното е човек, другото животно. Полжав ги изкарува од кукичката, а жените ги изкарува трговите кога влегуваат во кукичката. Така, да мислам дека много работи ги станат јасни. Ден не изнасме. Добро, имате ли прашање некој друг? Не, само тоа беше прашање. Загадка. Благодарам за ОН. Коментари. Многу порно гледаат гостинките.
Што има друго? Абе, столе, бегаш од главните теми во државата. Ако жените не се главна тема, не знам што, само името, само законот за јазиците, а државата побрзо ќе пропадне ако жените скокнат да се бунтуваат, ако они откажат послушност за се живот, ако ги прекинат своите функции. Знаете, имаше на кој начин, колку сте мокни вие жените сега, како сакате сватите го, сте слушани за тоа, кај беше во Африка, во Јужна Африка, ли, кога политичарите биле многу брзо пред година дена, не е толку одамна тоа се случило, кога не слушали, имало војна, имало не знам шо, и се заканили жените, нема да ги издршуваме брачните обрски, додека не се смирите. Тоа за афричките земји, тоа е... Да, знаете како. Ама успеале да ги прититуваат сите... Таков тип на женски активизам е типичен. Много жени го имаат правено тоа во сите афрички земји, бидејќи знаеме дека афричките земји беа цело време под конфликт, војни и така натаму. Тоа е позната тактика на афричките жени. Знаете што? Во Македонија трудоинтензивна гранка е текстилната индустрија, каде што запостани најмногу жени, која што има најниски плати, дури и под просекот. И мислам дека тука би требало жените да се кренат. Прво текстилните, потоа сите да се придружиме, затоа што навистина тука стварно постои неправда. Системска дискриминација. И невреднување на трудот на жената. Би интересирали што вели Твитер? Не се баш и они толку. И ова повеќе на сатира го... Ајде да прочитам нешто. Ја мислам дека се по... либерални. Крстена вода е одличен подарок за 8 март. Ја да ви кажам, Бони, топ. Йокио сан, Йокио то. Честит 8 март. Господ решил ми сел свет да има убави жени. Земал еден джамбо авион и пошлал. Германија, Франција, Австрија, Унгарија, Србија и кога стигнала до Македонија, помошникот го прашал, дедо Боже, а зошто тука да не оставиме некоја? От тука ги товараме, бе. Ове, добро, деме, много убави сме, така. Додека Ишаре, додека семейното наследство ни е дел од традицијата, 8 март поише ми личи на 1 април. Супер Слутановски, МВР на 8 март за прв пат назначи албанки за портпаролки. Ме интересира на кој јазик ќе одат пресовите. Жена, суштество за која се зборува повеќе од политики и од религија. Некој од нас направија мажи, некој од нивните сопрузи направија будали, но без нив не можеме колку и да мудруваме. Море убавава е мајко, ама за 8 март се качи на маса у кафана, кора пијана. Убедена сум дека во македонската политика на локални избори 2018 година жените ги оставија повеќе за да кажат еве, жени, ставаме, работиме на родова еднаквост. А у ствари мислам дека избираат било какви личности затоа што знаат дека нашиот народ гласа за партија, не за квалитетот. Кај градоначалниците не е така, инаку кај другото има законски одреди и за листите за советници и за пратеници. Кај градоначалниците како ќе одлучи партијата, така? Ако се смилува некој да кандидира или обично ќе кандидира таму каде што нема шанси да победи. Знаете што? Сега колку има? 4 колку имаме? Имаме 6 градоначалници. 6 има вкупно. 6 градоначалнички, 4 министерки и советничките се движат некаде од 8 до 40%. Најмногу има во Бутел 46% жени советнички. Тој податок е најнов. И во овој 8 март ќе помине и се уште некои пишуваат за полова наместо родова еднаквост. Навидум обичен егеец. И уште една порака. Меѓународниот ден на жената ја одбележуваме борбата за политичка, економска и социјална равноправност меѓу жените и мажите, борба која непрекинато ќе трае се до целокупната родова еднаквост. Зоран Заев. Сакаме наталитет, сакаме потомство, сакаме работна сила, сакаме родова еднаквост, ама бремени жени не вработуваме. Тоа се Твитер пораките. Имаме уште една-две минути, имаме уште многу работи за зборување, меѓутоа добро беше и вака да се спортистават. Најдобра тактика, ако сакате, секогаш успеа кога се дебатира, кога се зборува. Ако се молчи за вие работи, ако луѓето не си го кажат своето мислење, ако ги верничиме, тогаш настануваат проблемите. За акцијата е веќе читав некои добро ве пренесува и во регионот и во пошироко вашата акција и јас да кажам. Сега кажувам се вика. Тука различна е Не е ни важна сега. Не спориме за името. Не, јас не спорам него на српски како. А за името? Се вративме на темата. Кој е вашиот став за името? Треба да се промени, не треба да се промени. Би се воздржала од коментар по тоа прашање. Ама немојте сега.
Значи, ке треба мажите да го решат тоа прашање. Имам право да се воздрам, не изборувам јас од име на сите жени, за да треба сите мажи да го решат тоа. Сега кажувам, секаде бе, многу внимание призвикавте, тоа беше многу окей. Фактички тоа беше на крилјата на Silence Breakers, на тоа што беше еден настаните, дури и Таймс, мислам дека го избра за настан на и тие личности на годината што го почна на целиот тој процес. Иако после тоа се изроди некои контраверзи, имаше некои последици, нус кои што не беа баш недоразбирања, некои луѓе што ги извикаа не биле баш такви, се појавија други сведоци, некои пак биле заборавени. Се почна со Харви, како се Вајнштајн, да. Вајнштајн, продуцентот. Можете ли нешто од тоа искуство да споделите сега накратко? Дали тоа нешто промени, дали се охрабрија, дали се имаше доста, меѓутоа и многу веројатно се крие, им беше непријатно. Вака сега, исто како што американското движење Me Too е контроверзно во однос на тоа, нели, кој се е посочен и зашто се е посочен како насилник и вознемирувач, и секогаш нели имаме еден поширок спектар на тоа што што е проблематично или што не. И во сето тоа, да, секогаш има простор да се појави оној лов на вештарки, нели? Да се случи и некој да биде неправедно обвинет или пак да се почне во одредена мера и да се претерува за некои работи, да се бараат игливо сено и така натаму. Но, многу е важно отварањето на тие прашања заради тоа што? Да, тоа е најмојто да... Низ отварање на тие прашања, конечно, жените прозборуваат за тоа што има нелагодно. Чи, дури не зборуваме ни за оно што подлежи на, не знам, кривичен или каков и да е законник. Значи, силување, претепување и така натаму. Тоа се многу експлицитни ситуации кои што е јасно дека не се во ред. Меѓутоа, станува збор за тоа да си поразговараме, конечно, што нам ни пречи. Да, меѓутоа, имаше интересни поети дека се откриваат и жените манипулаторки што биле, значи тие кои што Кетрин да не зборуваше за тоа Брижит Бардо дека сами давале повод дека го користиле тоа за да ги натерат мажите да бидат во крајна линија, како што кажа и Драгана предмалку, има добри и лоши жени, чесни и нечесни, не во онаа смисла во која што тоа се љуби да се користи, исто како што има добри и лоши мажи и чесни и нечесни мажи. Секој може својата позиција да ја злоупотреби. Меѓутоа, многу е битно да се отворат прашањата за тоа што е проблематично, баш од таа позиција на жена, која што многу често е вознемирувана во најмала рака, од позиција на моќ, каде што мажите дури и не се свесни дека прават нешто што не е во ред. Бидејќи ниту обштеството, ниту семејството, ниту традициите од кои што потекнуваат не им кажале да се замислат или да го преиспитаат своето однесување, особено во однос на жени и особено во оној момент кога тие жени им се подредени. Кратко, завршуваме финале. Во ваше време, господин Гринска, у социализмот имаш ли такви на работните места за напредувате непристојни сексуални притисоци, мобинг или тоа што се славеше? Тога било и ќе биде. Меѓутоа сега се дава поголема вредност, други се нови ветро има, нови ветришта има во женското движење воопшто во кај нас и во светот, и ние треба да ги прифатиме тие нови ветришта. Ние во Македонија бараме системски мерки, има системски мерки, има законска регулатива која што не се добро имплементира. Меѓутоа, по мене, ние прво треба да почнеме од себе, да го мениме нашиот личен има многу добар твит, вели, учете мажи од жените, оти ние кога ќе станаме, како што тргнала работата малцинство, ќе треба истите овие работи да ги правиме, за да дојдеме до внимание и гласност. Бога ми треба многу да работат. Многу работиме за да го постигнеме сето ова, верувајте. Сака да кажеш, ако вие окупирате, нема да бидете понежни од мажите. Целта не е никога да окупирате. Целта ние да бидеме еднакви. И знаете што? Хилари Клинтон има убаво кажано дека борбата на жената за незините права е борба на човекови права. И тоа треба да се прочитува. И Драгана, се извинувам, кажа нешто многу битно за време на една од паузите, па би сакала сега да го каже и пред јавност. Да, мислам дека е добро и вака да завршиме со оглед на тоа дека имавме и слушатели со кои што се расправавме малце би по така жустро. Меѓутоа, последното нешто што ќе го кажеме на емисијава, сметам дека треба да биде дека феминистичката борба е борба против патриархатот, против
патриархалната матрица на вредности која што сметам и феминизмот смета дека подеднакво ги повредува и мажите и жените. Односно наметнува улоги кои што жените треба да ги остварат и наметнува и улоги кои што и мажите треба да ги остварат. На пример, како што од жената се очекува да биде домакинка, да биде мајка, да раѓа, така од мажот се очекува исто така да да биде провайдер, да биде да го снабдува семејството со да му овозможи на семејството пари, материјални добра за да можат соодветно да живеат. Од мажот се очекува да биде заштитник, од мажот се очекува да биде силен, од мажот да биде авторитетен. Ние живееме во општество во кое што знаеме дека постои голема сиромаштија. Еден од гледачите ги спомна 90-те, масовно затварање на фабрики, луѓе на улица. Во едно вакво општество исто така мажите не можат да ги остварат своите улоги, наметнати родови улоги кои што општеството им ги наметнува. Така што патриархатот е еднакво штетен и за мажите и за жените. И во една таква ситуација сметаме дека оваа борба треба да биде заедничка. Оваа борба не е жени против мажи, туку е борба за праведен и рамноправен свет, подобар за сите полови, односно родови. Благодарам. И се надевам дека тогаш, ако еден ден сите овие работи се испеглаат целосно, 8 март ќе се слави, како што во социализмот 1 мај се слави како празник на трудот, на рамноправноста, на, како се вика, на најголеми права на работниците во едно општество. Празник на трудот. Се славеше, не? Така се славеше. А во другите се протестираше. Така, сега не сме навикнати да протестираме. Се... Сега носи мар треба да протестираме или да почнеме да го славиме? Да протестираме. Да, протестираме. Се уште да протестираме. Веројатно ќе дојде време кога го славиме како ден на постигнатата работа. Добро, после ќе почнеме ние мажите да протестираме. И така, се врти кругот секојаш. Само што кажа спротивно од мојата поента, ама ете мора да завршиме. Благодарам многу. Наши гостинки беа госпоѓа Ленка Угриновска, госпоѓа Драгана Дрндаревска и госпоѓа Јана Јакимовска. Се најубаво. Стадион.